I dobro večer, dragi gledači, dobro da u novi podcast, u novata sezona na Bombakis. Milo mi je što se vraćame posle godina dena tuka, kada što sme, i mislim da sada će bude pokvalitetno. Sakam da ve pozdravam site, izvinete na tije što čekavte, izvinete na tije što ne čekavte. Sam da gi pozdravam sponzorite pred se, bez koji ova nemaše da se sluči. Toa se akcija 24, kada što možete da gi najdete site dekori za vašiot stan, за од мебел до од та до ша, све можете да најдете. Такт, часовниците и паричниците, македонски дизајн, што мора да го проверите и да видите колку се само добри. Исто така Аполо, фирма за принтери, за киртричи, за тонери, за све овластени увозници у Македонија, значи први у Македонија се, така да ја бирам само добри спонзори. Така да Puffy Bags исто да не ги заборавам и сакам да ви го најавам еден од најконтроверзните личности, па да речеме така, мој добар другар што сите ми викаат еј зашо се дружиш со него, зашо се дружам за тоа што е добар човек, а препознавам добар човек у него, а у продолжение ќе го видите разговорот цел со него и што си моа бетевме. Станува збор за Давид Давидовски. Уживајте у подкастот. Добар ден, драги гледачи! Во подкаст го имаме најпозитивниот, најдобриот, све нај-нај, Бомбакис! Саш да те дува цело време у тебе? Па добро е, топло е. Топло е? Топло е, топло. Ти се свиѓа студио? Могу ми се свиѓа, искрено, могу. Да, мило ми е што ти се свиѓа. Таму ќе монтираш? Да, таму ќе монтираме, таму све ќе преме и ќе стримаме, ќе играме. Марко ќе монтира или ти? Па ја ќе монтирам, заедно ќе монтирам. Да, заедно ја монтирам. Да, ама ќе монтирам и нешто, мислам, ќе има и други ствари, нема само да... Имаш како... Као се вика, како најавнаш пица, нешто ќе снимиш тоа, ќе направиш? Каде, за подкастот? Да, бе. Да, бе, да, има све, све, спремно, све, спремно, бе. Како си? Како си? Почињаме? Како си? Ајде почета. Па ние почнавме више. Така почнуваме се. Така почнуваме. Е, интересно, интересно, интересно. Да, ние више почнавме со мовето, така да све се снима, све е уитер. Професионализам. Не бе, не, така саме да бидеме по-различни од другите. И дефинитивно тоа го направи, како ќе ти кажав и пред да почнеме, у ствари не знаев никога почитуваме, ти посакам на вистина многу успеси. Затоа што те знам приватно, многу добри другари сме, знаеш колку те сакам и почитувам, те сметам за постар брат. Ме испофали, ме испофали. Не, не, само сум реален, не те фалам. Тоа што треба да те критикувам, ќе те критикувам с текта времето. Позади камери? Да, зависи од дали ти ке ме критикуваш позади камери или фалиш пред камери. Овој ти посакам на вистина многу успеси, лани направи на вистина бум на нашата естрада или направи на револуција, го имаше дефинитивно најдобриот подкаст и ти посакам и ова сезона да го да продолжи со исто ниво. Има многу, има доста добри подкасти у Македонија, ама овој е најдобриот. Овој е најдобриот, да. Најдобриот, ти верувам дека ќе биде најгледан. Пази, многу сме различни. Твојата емисија, мој е подкаст, така да... Да, ток шоу, да, викаме поише гости. Дали знаеш дека кога и да идам во продавница, банка, јавна куќа, за жал не идам, почета нема во Скопје, каде... А сакаш да има? Сакам да има. Сакам да има. Овој каде и да идам, значи сите ми викаат: "Леле, најдобар си со Бомбакис", вика Бојан и Баркли, мисијата е врв, вика. Добре. Дома вика ја гледаме како музиката слушана, вика тоа стварно беше многу добро. Браво, кој се постари луѓе или помлади? Па се постари. За мене сите се постари, ама околу 30-40 години луѓе. Колку години имаш? 21. Од каде идејата за да бидеш Давид? Тој што си сега моментално. Да, за името идејата ја дал татко ми, а за тоа што сум денес како од мал, така сум роден, цел живот сум роден како поразличен. За името идејата ја дал татко ми, тоа ми се свиѓа. Да. А кај, овај... кај е Давид изразна, што направил у својот 21 годишен живот. Живот? Се борил за правда, искрено. Роден сум како чудак. Ова денес што време, човек што на пример мрази неправди од мал, кога спиграле жмурки ни се аеродромските улици, кога сме правеле глупости, ќе кажа, многу глупости јаме направено. Да, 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 многу глупости сме правеле. И во кисела води јам живеен еден период во животот, така да се правеле на вистина многу глупости, цел живот сум играл баскет, дали ти се верува? Озбилно, не, не можам да те замислам да, баскет. Да, многу сум добар у кошарка, ама сега ти кажам да не грешам. 13 или 14, ме фаќа за збор години имав, го скршив коленото. И од тогаш не можам ништа. Сите такви, сите тие спортисти вакво што нешто спортувале. Има и некои што сега водат емиси се некои на пример бивши фудбалери, ама не ги бивало фудбал, ги збркали, сега демек се вадат на тој начин. Да, ама има... ја никогаш не сум сакал да сум баскетболист. Да, бе, да, чисто рекреативно си. Да, да, да.
Да, и сум бил добар да ти кажам искрено, а инаку цел живот сум се борил за правдата. А шо позиција си играл? Чија емоција се задржи? Центар. Озбилно да. Зашо висок си бил? Па таму па да, бев од децата од мојата генерација бев највисок. А погаѓаше коше може? Да. Озбилно? Да, и двочекор тоа ми секаш бил најдобар. А сега си фатил нешто баскет чисто? Ништо, значи колку скоро 10 години ништо не ја играл, ништо идев теретана. Сега не идам, затоа не сум ни гол. Затоа не сум ни гол, инаку би дошел и гол. Тоа сега да те прашам дали вежбаш нешто, дали ништо не вежбам. Вежбав теретана години, сега направив една пауза, ме мрзи, искрено ти кажам. Немаш време или те мрзи? Не, имам време, далеко тоа дека немам време, за се наоѓа време, ако се сакам, ме мрзе, ти кажам. Си влегол у некоја комфорт зона и сега ти е тешко да излезеш? Абсолютно, абсолютно. А дали мислиш дека комфорт зоната ги уништува со ништата? Да, за жал, за жал. Па треба нешто да направим. Ја влегов исто како тебе, ама викам, не иде ова вака. Викам, мора нешто да излезам, за да направам, за да успеам нешто. Иначе нема да биде тоа. И јас сум заседнал кога тебе и сум се напарил слоневе, гледаш колку кила сум. Добро, осламнат се, осламнат се. Ама, не, дуксерот, овој моите дуксери, што си спрљани тука со карактер, ме прават така слаб. Ќе добиеш и ти поклон, да, неки карактер е нашиот спонсор. На... Те гледам на Инстаграм и баш, нели, може сум ти пишал, не памтам, човече, не се пресоблечај. Не се пресоблечај. Не, еден дуксер имаш црвен или розов ти, ако не се лажам. Ти ги менјам, да, црвен, плав. И... секој ден, значи јас дам по што ден, например, среда си имаш со плавиот, четврток со розевиот. Не бе, као ми стигне, кој ми е перен, кој ќе ми го испере жена ми се јаши. Добре, браво. Ја кај... поздравиш Вики од мене. Фала ти многу, кај застанав, ме кажи ми, и си тренирал кошарка. Да, после, да. Као... после тоа го скршив коленото, се запишав средно. Од средно, за жал направив катастрофална грешка што станав значи, екстремен, онака страствен пушач. Пушам цигари веќе 5-6 години. Како и... оджачар? Па не, како оджачар се, ајде, може моите, не може, сигурно моите ке ме гледат, пошто ти се големи фанови. Добра, ама они знаат сигурно дека. Па знаат. Не дека се криеш сигурно. Не, се криам, не. Ама можам да кажам дека цигарата е најголемото зло, поготово на еден човек што цел живот заработува од гласот. Јас Таш. Првите пари ги направив од мојот глас, затоа што работев како радиоворител и... во задниот време на пример чувствувам некои проблеми со гласот и затоа ама сакам признай, да кажам. Не можеш да ги оставиш, не? Не можам, ама сакам. Стануваш зависен. А си пробал некад така ги оставам и више не пушам? Да. И колку пробал на сад време? Сад време помалку. Не, најшто не можам да се заместам, од се бајле да пијам кафе без цигара, после секс да не запалам цигара и навечер да заспијам без цигара, тоа не можам да го заместам. А после јадење, нели после јадење иде добро? Не, ја пред јадење сакам. После јадење не можам. А значи добро, не е лошо. Затоа што јадам као слон во задниот време и после ќе се надујам и неам некако апетит за цигара. Да бе, да те разбирам да. Скроз. Кажи ми за лабав мовец и правиме. Лабав, најлабав. Да, и многу сум среќен искрено. И задоволство ми што гостам кај тебе. И тоа прв. Значи ја имаш таа чест да видиш прв. Да. Сакав да ти испоштувам, бидејќи доста пати си ми испоштувал и си бил прекоректен со мене. Освен кој ми се најути шо не те викнав на свадба. А, да. Не, ама, добро, после ти се видовме и ти ми обясни, значи ја и ти не сме другари од деца. Точно. Значи ние се знаеме точно една година и сега тогаш во тогаш. Тога, и замисли сите сватба, да ги викнам на свадба. Да, шо ќе бе 44.000 души, ајде сите. Не, знаеш ако, јас сум човек кој што во ова денешто невреме во кој што живееме, барам добри луѓе. Во една емисија сега скоро гостов и буквално станав на земја и барав добри луѓе. Значи тоа не ми е проблем да го направам и сега, буквално. Мислиш барам има добри луѓе? Сватам дека кучињата, животите се многу подобри луѓе од особи, имаат подобри карактерни особини од луѓето, на пример. Така, можеш поише да им веруваш на нив. Апсолутно, нели кучна е добар пријател, овај и во тоа не време во кое што живевте, запознав тебе и сватив дека си екстремно добар човек и затоа што многу те засакав како човек и те сметам за постар брат. И затоа ми беше криво што не добив покана за свадба. И ама не ми беше за тебе, ми беше да го видам спасен. А, добро. Сакав спасен. Збориме за тоа, ќе збориме за тоа. Ја не знаев дека спасен ќе дојде, ќе беше изненадување на мојата свадба од страна на татко ми. А поздрав до спасен. И до татко ти поздрав. И до татко ми, да не беше роден ден се. Татко ми и Марко да не беа, ова немаше да постои сега кај што сме моментално. Марчо Новески? Не, Марко Новески, Марко позади камерите. Поздрав. Кажи ми ајде од кога почна со, знам дека имаш почнато, не ќеш да го кажеш, ама мене ќе ми го кажеш, да тинтири минтири. Знам ти гледав интервјуа, си изнервира. А, да. Ама ја што ти реков? Кажи ми што ти реков? Дека нема потреба да се срамиш што ништо... да. Види. Како ќе да не звучам сега погрешно, сепак
да не се покажам самиот себе си, може би направив грешка. Јас себе секој да ми искрен. Може би направив грешка тога што не сакав да се збори на таа тема. И сега тоа гледна точка, но ќе ми биде се опростено, почето тогаш имав 20 години, сега веќе имам 21, веќе навлагам од 22. Да, поголем. И од ден на ден се учам. Или имам време уште за учење. Цел живот се учи. Да, и се учам. Ама само што ми беше криво тоа што на тој начин, во тој интервју, ми беше тоа пласирано на безобразен начин, со цел да се смејувам мојот детски глас. Сака да те омаловажа. Да, детски глас. Овај... Да, јас касто мутирав на едно 15, веќе бев прва година средно кога мутирав, второ полугодие мутирав, и на сите другари од средно покарав, завршив. И ми беше чудно што од второ полугодие се појавам со овој глас моментално кој го говорам. А имав уште детски глас тогаш, попискав имав глас и ја сакав глумата, и уште ја сакам. И сега баш бев денеска на состанок, денеска беше многу тежок ден, многу тежок ден. Мама, најде време да дојдеш. Не да најдам време. Значи, и да ми беше пет пати потежок од денешниот ден, пак е дорев, пошто те сакам, те почитувам, за жалот оправдани причини твои, пошто стана татко, не успеавме да се видиме овие два месеци. Видели, да, два месеци се немаме видено и затоа твај чекав да дојдам да се видиме. И јас, како што ти кажав, веќе мене во најава, во мојата емисија, ако памтиш, ти кажав дека имаш најдобар подкаст. Јас овите подкасти ги гледам и од твај чекав да дојдам и да уживам во оваа магија која правиш, да не бегам од темата. Да, ја сакав глумата како што ја сакам и денеска, бев на некој состанок, се може ќе се прават филмови, серии. Извини, ќе те прекинам само. Пошто нели сите кога деца растеме и ни мутира гласот, ја ти реков дека нема потреба да се срамиш од тоа, да, ти да. Си бил дете и тоа се види, десило. Ама тоа се прави со некој професионалец како тебе што знае тоа да го изјасни на прав начин. Да. А некако кај тие кај што бев кога сака да се подсмеват и да му омаловажат со тоа, затоа што нема никоја друга афера за мене, зашто јас сум чист човек, немам ништо позади себе лошо. Па и... имаш 20 години, замисли да си направил да се ја нешто лошо. Да, глед, не. Сите сме грешки сме, луѓе правиме. Детски грешки, да, например, не знам со камча по грешка ќе удри школа. Да. Ама да, си направил, никој што живот нема направено греф, сите ми се сведоци, еден човек нема, се нема пожален од мене. И да, многу да сакав глумата, многу сакав да сум глумец. Например, имав 12, 11 години и дома, например, ке се облекувам, мислав дека сум глумец, дека сакав театар, сакав филм, сакав се прави дека сум глумец. И многу луѓе ме убедуваат, абе, немој у таа работа, нема пари, немој. И на 13 години отидов да глумам у МНТ, глумев во некој представи, добив можност да глумам со големи великани наши македонски. После тоа не беше доволен. Не сум го знал. Да, у МНТ глумев во представи. Ти, ме подржуваа, да, ама вика детска глупост, детска лудорија, ќе го подржуваме, ќе му помогнуваме се, ќе го носиме у театар, нека глуми, ама не де може да биде глумец, нема да биде глумец, затоа што ќе биде адвокат. Мојата желба, татко ми има, не да имаше, има желба. Еден ден син му јас да станам доктор, а мајка ми има желба или имаше желба јас да станам адвокат или обвинител. Нели секоја желба на денешно време на секоја мајка е низиниот син или ќерка да биде економист или правник. Затоа немаме ни механичари, немаме програмер. Програмер во денешно време, да. Да. Затоа немаме сега работници, немаме луѓе кои што се занимаваат ни со автомеханика, ни со занает некој. Со занает така е. Кубари веќе немаме, ништо немаме, затоа државата ни тоне. И јас сакав да сум глумец и одев во МНТ, после тоа не бев искрено испочитуван на еден убав начин таму. И отидов, се појави нека аудиција во МТВ, Македонска радиотелевизија, да, таму снима продукцијата Аурпегимент, со кој не сум од добри односи, затоа не сакав многу да зборам на таа тема. Они ја имаат таа детска... Не ги знам ја. Да, тие се тинтериминтери. Тинтериминтери се тие. Да, тие се Аурпегимент, да. И... отидов таму да на аудиција, ме примија од Пушка, меѓу првите ме примија, глумев и глумев во филмови што се емитуваа на Македонската радиотелевизија, за тој детски глас, па на Калампет се емитував. И веќе кога дојдов на 14 години, не бев испочитуван од една работа нивна која направија грешка према мене и ден денеска се кажат. Што? Браво. Овај детски улоги ми дава. А јас и не само на мене, на сите. Да напредуваш. Јас сакам, например, да, што бе во тие 14 години не се почнува со цигари, со алкохол, јас сакам да направиме некој посериозен филм. Па нашите телевизии не дозволуваат, сепак си дете, голо брат и млад, не ти дозволуваат да направиш некој таков филм. И знаеш како, се е фейк во оваа земја. Да. Значи мора децата да играат жмурка. Не викам, никој од моја генерација не игра жмурка. Сите се гледаме на телефони, пушиме цигари и се криеме. И тоа е тоа, и пиеме по едно пиво. Так, сите се кријаме. Да, тоа се времињата.
и не ми спочитува. Јас од секогаш сум онака за својата генерација повозрасен, секогаш се дружам со повозрасти и одлучив да се отидам таму, па се запишав во средно. Тоа беше еден од моите побави периоди во животот. Кај имаш заучено? У Карев, ти кажав. А, у Карев, да, заборав. Да, у Карев, тоа беше еден убав период во моја добро школа, Карев. Ја имам, например, да. У Јосип Броз завршено, ама немам... Стварно, ова не го знаем за тебе. Немам ниједен другар од таму. Бе. Не, ја немам сега другари. Бев, ја немам. Тројца машки и 25 женски се еш. Ја, не знам, не останав су контакт со ние. Ние бевме поиша машки од женски. Ба, Карев, добро. Да, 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 ама беше еден од најбавите периоди. Проготово прва и втора година ме беа убави. И искрено во период имав другари таму, сега искрено знаеш каков е. Се дружиш ли некој? Не, сега веќе не. Не. Имам познаници, имам познаници. Те знаат ли сега? Пошто сега веќе си познат. Да, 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 да. Знаеле вака две-три другарки кои што ми биле добри во тоа време да ми пишат реферати, леле те гледаме, најдобар си, успева тоа што го сакаш, лалда ти, ние уште не знаеме што сакаме од животот на 20 години, а ти веќе си со најголемите луѓе седиш на маса и снимаш емисија, лалда ти е, браво за се и искрено тоа ме прави најсреќен. Можеби ние во родителите не заработуваме многу пари во оваа земја, не сме почитувани на ниво како Србите, но најголемиот успех за мене не се, например, ако земам пари од некој спонзор или од некоја продукција, туку се пофалбите. Јас како рак во хороскоп, јас живеам за пофалба. Ти значат ли коментарите од рандом луѓе? Да, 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 овај вака сега ќе ти кажам искрено, до пред некој време, например, се нервирав, бајдев у депресија, која ќе ме навреди некој. Затоа што никој не ме поздава мене како што треба. Никој не ме поздава и тоа е нормално, никој да не го знае човекот. Ама, например, да ме вредја, да ме посакуваат смрт, да ми пцујат мајка. А имало и такви како коментари? Не, па како не, еден твој, не можам да кажам колега, што не ти е колега, зашто ти си искусен во оваа работа, тој не е, тој е глуп перда. Овај, ги поддржува тие коментари и ги лайктува. Си... Да, и... Твоите тие што тебе тие, те плука, цуја, да, да, и ги, он ги, лайк, ги мотивира и... да стремат да тоа, да ме вредят уште повеќе. Страшно, ја мислам. Да, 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 е страшна работа. А има ли денес такви коментари? Сум благодарен на Господи на универзумот што пополекано сигурно се менува тие коментари, затоа што народот пополекано сигурно сваќа дека ја не сум таков како што ме замислувале. Арогантен, злобен, безобразен, педер, да ми извините на израз, нема ништо лошо во тоа да си педер, но ја не сум педер, тоа би ја кажено милион пати до сеја. И ниту како ориентација сексуална, ниту во душа. Нема ништо тоа лошо направено. Тоа ќе те прашав да го разјасниме тука еднаш за секоја да, што. Да, да. Пошто сите цело време ти вика, ти си дека си гей, дека си ваков, дека кажи си педер, таков. Кажи педер, зашто гей? Кажи педер. Па, ете, ги почитувам нив. Не, јас ги почитувам многу другари, јам што се гееви. Но... Гееви, гееви. Гејови, да. До. Една правописта грешка. Само кажи ми... Кај е камерат? Ја не сум гей, луѓе. Ја не сум роден како гей, како хомосексуална ориентација. Апсолутно не е тоа. А зашо мислиш дека луѓето имаат такво мислење за тоа? Зато што сум роден со висок стил на мода, тоа го носам далеко во себе и, например, јас се палам на екстраваганци, например, овие ракавици ги купив денеска. Случајно читам во продавница, ага. Коста говора с тебе за снимање. И ги гледам ракавиците и јас неопишлива желба е, значи чувствувам љубов кон таква откачена да, мода, да, да, се палам по тоа, да ми извините на израз, свршавам кон откачени такви парчиња на гардероба и го сакам тој и затоа, например... А од каде ти е таа љубов према модата? За жал, многу луѓе кои што се облекуваат високо модерно се гееви. И љубов во мода, не знам како ти го обяснам и... тоа, ни татко ми, ни мајка ми не се разбираат. Од кај си го видел, од кај ти инспирацијата за така нигде, да се облекуваш? Нигде, така сум роден од 15, од 14-15 години ме тера на висок стил на мода. Од тогаш си се облекувал вака како сега? Да, да, почтав од прва, втора година средно, да. И сигурно си имал дискриминација, не? Да, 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 како не. Ја мислев дека ти од Јелена Карлеуша, пошто цело време ја нема платиш. Нема врска, јас ја пратам на пример и... Ја пратам на пример и Мина Костич. Ама сега нема ништо специфично кај Мина Костич и ту Карлеуша. Не, Карлеуша, например, мотивацијски ми е со низините, она е многу интелигентна жена и она како мотивација ми е во животот колку е храбра. А иначе, кога станува збор за мода, дефинитивно се дивам, ама она е жена, јас сум маш тука, има да, тотално различни разлики. Да, да. А ви овде дека ти има коментирано и на... Со Димитар, да. Со Димитар. Да, ја бев у шок се трес. Ти се најутили. Ве подсеќа на нешо? Тоа е македонски производ. Часовници
И новчаници кожни многу се добри, многу се ефикасни и може све да собере у нив. Проверете на takt.mh, изберете си, ефтини се, а се македонски, поддржете македонски производи. Па со огрета тоа дека и пишав реферат, и пишав дека не е Димитар не е лош човек, и кажа дека Димитар не е лош човек, дека човекот само има погрешни сфаќања за неизни, дека живота жоба ми е да ги смирам некогаш. Замисли ми гостувате ти, Димитар и Крлеуша. Така биде вау. Тоа ќе биде најјако нешто. Да. И баш сакам и стогаваме сега не лично, морам да бидам реален, да не измислам. Ама ти враќа на пораките? Не, само ми е лајкта пораката и на син ми остава. И со оглед на тоа дека ми остава на син, чита. А има 2 милиони, 2,5 милиони овај, како се викаат, пратиоци, следбеници. Да, следбеници, followers. Да, followers. Да, ги чита, да, моите пораки, там е лајкта со рефератот што ја пишав за Димитар. И ми коментираше, бев у шок, значи ме пратила, знаела што се дешава. Да. Знае кој си, тоа е многу битно. Да, и бев у шок, дека една голема, многу има кај нас пејачи, што, например, она им била ментор, и сега да ги видим на улица, нема да знае кој се. А ја нит сум пејач, нит сум, нит сум бил во животот во Белград, во животот не сум бил во Белград никад, а мене да ми коментира големата Крлеуша, така да тоа е успех. Да, да, реално тоа е успех, тоа е добро. Да. И ја се договараме преку некои мои пријатели што ми се во Србија. Сакаш да ја донесеш во емисија? Сакам да ја донесам во Македонија и за разлика, например, тоа да го направи некој мој колега, сигурно ќе ја викте сама, но ја нема да го направам тоа, ќе ја викте, например, многу наши пијачи млади што ја сакат, за цел да им се помогне. Запознаеш, и реклама да им се напред, да. Точно. А ти би идел таму во Србија да снимаш со нејзе? Ако не би отишел, да. Тоа ме кошта мене скупо, пошто ја работам со скупа продукција, но... Све треба да инвестираш, за да ти се врати. Да, треба, нели, тоа ми е утека, тој брек ми го кажа. Фрли рипче, фати крапче, тоа, така викаат. И ја така почнав дома све и е, сега докај стигнавме. Сега, ова не е нешто вау, ама е пак солидно. Јас кој влегов, искрено чекував да биде тако диско стил да се направил. Ама кога влегов, ова е многу убав мој стил. Например, бојата ми омилена, плавата боја ми омилена, поготово светлата. Бомбакис, ова надписав што свети ми е. Тој не се гледа у камера, ама ќе се гледа на друго. Стави слика шо? Стави слика. Ова и дел ми се седја многу, ова италијански стил, книгите, браво. Да, морам да си ги пофалам, ова ни се спонзорите, ова се такт. Ова е македонски производ што прават новчаници, ќе добиеш поклон. Македонски производ, новчаници и часовници. Ова се Аполо. Па да, ќе ги покажеме, таму мислам дека нема ништо, ама тука на крај ќе ти дадам, да, и ќе ги... И ова е Аполо... Принтер. Принтери, да, за принтери, за тонери, за киртриджи, за све, значи ми се број еден у Македонија. А баш сакав да земам принтер, ми треба за компјутерот дома, еве, дефинитивно ќе земам од ниф. Акција 24 за цело студио да изгледа као што треба. Браво, и аплауз за твоите спонсори, браво. Неам ја оној монтираниот аплауз. Ти дигна, вака треба сите да. Еве, најако. Него, докај стигнавме? Стигнавме, после идеш на факултет. Да. Кај се запишуваш? На Новинарски. Да. Кој од каде желбата за новинар? Многа сакам оваа работа. Цел живот македонски сум имал петка. Едини предмет ми биле историја македонски да не сум добил во живота четврка. Секој сум имал петки на тие писми, некој памти состави што беа. И многу ме влечело пишување, изразување, цел живот, ми извините на израз, ова ќе биде многу лаба во интервју и отворено за тоа два чекав да гостувам, цел живот јадам гомна. Се борам за правдина и цел живот, например, ми паднал устата од јадење на гомна, од јадење на бубрези, од зборење, од оправдување, од бранење, од објаснување, од докажување, веќе преку глава ми е све. Зато го одбрав новинарството. Не ме влече ништо друго. Значи, не ме влече економија, не ме влече право, не ме влече програмирање. Не ме влече тоа. Јас сум со две леви кои станува збор за компјутер. Сега за неја време учам некои курсови за компјутери, па што ми треба за монтажи. Шуѓе стануваш програмери ти? Не, за монтажите. А, за монтажите. Малце да се усовршам, да. Па добро, тоа не е страшно ништо. Да. И која година си сега, докај си со факултет? Тора, тераме. Тераш, пошо имаш доста обавези со снимањето и со се... Доста обавези, вонредно сум, да не се лажеме, ама ќе биде, ќе биде. А кажи ми како улету целова прича да станеш водител? 15 години имав. Не, ми збориш за што ми збориш? Хронолошки, како стана водител? Да, тоа, да. 15 години имав и гледам ове српски емисии што се имитуваат кај нас, купена програма. Аха. Нели на нашите телевизии. И викам... Добро викам, толку викам се неинтересни, мислам, гостива се супер ворителиве, зашто викам, не направат овие кај нас некој вакво шоу. Значи имаше, ја порастав со Игор Джамбазов, порастав со Тони Михайловски, опуштено ги имаше,
Оне беа двајца. И викам, зошто викам не се направи ваква шоу? Многу викам сакам. И дете бе в 14-15 години, дома, например, у дневна просторија, ке наместам демек чаши ово, оно, ја зијам листови и демек си глумам како сега да сум водител. Значи, од секој што ме сакал таа работа, да правам шоу, секој што бил главен во друштво. Например, си бил гласен, ке седнем у кафана, да, не сум сакал, уопшта не сакам. Рак сум окораско, мирен сум. Емотивен. Емотивен и мирен. Ама универзумот или природата, или природата на моите другари, или со било кој, со кој да седам у кафана ми дозволува, или ми дава привилегија да сум гласен и главен, или талентот што го носам во себе и што го гавам. И сега, например, цел живот сам сакал да правам емисии, да се зафркаваме, да викам гости, да правиме едукативни и мотивацијски разговори, игри со многу сам сакал, пење, музика, тоа ми е желба. А трач? Трач рубрика, да. И тоа ми е желба и на 18 или 17, не знам колку години имав, 18 години го седнав. Значи, моите ми викаат детска желба, како што ти помене клумата, ке му помене ова, ке биде адвокат. Да. Добро, викам, живејте, ја трета година средно или четврта, не трета, го сеавам на Бана Томата, сам, лето беше. Сам, моите појма нема што се дешава, ја сам у собом му сеавам на Бана Томата. Памти го, сам да те прашам нешто успат. Дали мислиш дека родителите им ги убиваат со ништата на децата со да. Тоа што сакаат да се да ги тераат да се запишат да, биде да, доктор, да, адвокат? Да, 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 тоа е кај нас. Кој е твое то мислење дека треба да ги традиционален стереотип е тоа што владе кај нас. Јас се среќивам родители кои што се консервативни, традиционални родители, ама се многу добри луѓе. Многу добри луѓе се моите татко и мајка. И те капираат. Да, многу тешко. Јас имам многу проблеми да ме укапираат. Не мене. Туку, например, мајка ми се соочува и денденеска со проблеми, например, ако останам сам. Како ако останеш сам? Сам? Многу мои другари од детство што сум растал со нив и што сум поминал на најбавите периоди од животот, например, кога сум станал, знам дека ти не го сакаш тој избор, па ја веќе јас почнувам да не го сакам звезда или јавна личност или познат на медиумиве да не сака да се дружат со мене. Добро, на пример, тоа вараме да искачаме. Да, зависта апсолутно влада и на пример, еј, него викате давет луѓе од друштво кај не дојде со ракавици, кај не брука. Да. Ке седнат у некоја прчварница, ја цел живот седам по прчварница. Ти ме знаеш мене, сакам бирти, сакам кафанчиња. Да бе, сакаш, ама ти кога сме искачале цело време си доаѓал најнормално облечен и се. Пак било модерно. Сега зависе не можам да идам на пример сега на некоја кафаничка па да бидам со ракавец или со круна на глава, сепак мора тоа е стејдж гардероба, мора да се спочитува, стил. Да. Ама никој што сум бил на пример тренерки или на пример секој што сум бил онака помодерно облечен зависи од местото каде што да ми излегувам. И многу мои другари од чиста завис кога што кажа ти се согласувам со тебе ме откачија и сум остал многу пати сам во животот, на пример да немам со кого да искочам или на пример сабота пука сонце се бале да немам со кого да одам. Со многу девојки што сум бил во животот, например, ме откачеле. И мајка ме, например, тоа се плаши. Вика, немој вика оваа работа, пошто гледаш што стануваш сам. Ама, ја сакам оваа работа, така да јас викам, окей, тие луѓе не биле правите, јас ги чекам вистинските луѓе во мојот живот. Точно, нема никој што останеш сам. Да. Али ова, например, е добро затоа што ти издвојува од другите на сцената и те препознаваат така. И тоа е твој стил. Искрено не сакам да биде така, но така испадна. Дури да си дошол кај мене на свадба, како и да си се облечела, немаше да ти избркам, зашто тоа зашто е твој стил. Зашто ми избркаш, имаше сигурно дојдам у фустан, зашто тоа не е машка гардероба. Не, само бел фустан, да не спарираш со невеста, значи све друго да не се промашиме случајно. Не, дека имаше некои такви, те прашуваат и кажуваат дали сум засрамал од тебе, а, да, ќе да, кажам да, дека не. Да, така беше, така и дека ти објаснив зашо не те поканив и да продолжиме јавно пошто не бевме многу блиски, само што се упознавме, така. Овој Бана Томато му сјавувам и он ми вика, значи вака дете, значи 18 години, вака јас сум тој не, значи не станам запрека нигде. Добро? Јас сум шок, ми вика. Ајде, да се видиме одма. И се видовме, ја бев у шок, значи летав. Почна се крсти. Вика, вакво, вика, амбициозно, вика, дете, до сега сум имал, почнаме представа по луѓе, седевме во еден познат кафич во центар. И почнаа да ме представа по луѓе и почнавме вака да искачаме едно 4-5 пути.
Ми ветуваше, ми ветуваше да не направивме ништо, оставувам се на него, нека ме служи на чест, а можеше да направиме. Можеше да помогне. Не можеше сега, например, да направиме некое богато шоу. А шо саваше? Ти ама шоу вако, бараше? Ама некој тип можеше да направиме. Ти бараше шоу? Јас сакав шоу, ја не знам како си да ти искро не знаев. Значи, не... моите, например, не знаат, моите татко и мајка ми праша ги пет јавни личности да набројат, ке речат Игор Джамбазов, Весна, Тони, Бомбакис и Сашко Коцев. Не знаат, и Владо Јаневски. Не знаат, не знаат, и сара да немаат моите никаква допирна точка со никој. Не се замарат. Ама не знаат никој, продуценти, јавни луѓе, јавни фаци, не знаат никој. Јас се само животот сум успел, сам се борев, сам. Сум доживел многу пакости во оваа работа, многу пати сум ми удирал главата во зид. Леле, што напред? Си се разочарувал? Многу пати, ама кога сватам на крајот на вечерта дека ништо во животот не сакам. Значи, не ме интересира ништо, ниту градежништво, ниту економија, ниту ништо во животот, само ме интересира оваа работа. Се будам и заспевам за шоу, за емисии, за естрада, за сцена. Сакаш камера, сакаш светла, сакаш акција, да. Акција! Акција 24.мк. Нема што нема, има што има, а има се. Најголемата продавница за мебел и декор. Така да укуцајте акција 24.мк и одберете се што ви треба за вашиот дом. Од мебел до декор, до све имаат луѓето. Микрофони, значи сакам. Ме пали ова работа, ова е мојот живот. И кажи ми после Бането Матош. Бането Матош ништо да не направив, па заврши средно, заврши, упиши факултет, упишав, направи ова, направив, ама ништо да не направивме и паднав во голема депресија. Тоа беше најтешкиот период во мојот живот. И... На колку години си паднал депресија? 18.5-19, тогаш имат качеве ќе другарите, почнав да гостувам по некои емисии на телевизија и пак ме запозна луѓето во лошо светло, тој го чекува во тој период. Така бев представен и тогаш ме откачија многу не другари, фактички не ми биле другари, јас тогаш ги откачив и нив, сфатив дека не ми биле вистински, јас за другари сум гинал. Значи све сум давал, што имам и што немам, пак ќе го најдам и ќе го возможам да направам се за моите другари, ама тогаш сфатив дека не ми биле вистински. И бев во депресија голем период, една година може би цела. И баш како шлак на тортата на таа депресија, се затрска во една пејачка, па не гледај се, па не се гледај, иди ми, дојди ми, не ми доаѓај, не ти доаѓам, ти реков ми рече. Да, ти реков. Тешок период ми беше тоа што ми рече дека укоа најмалце очекуваш нешто ти. Најмалце очекувам и запознав човек кој што на сосем рандом место, човек кој што никогаш не би рекол дека тој ќе ми помогне. Значи човек кој што е многу добар и тој човек цел живот ќе биде запамтен, благодарен и запамтен во моето срце, душа и во како човек кој што онака нити ме знаеше, значи само ме виде и случајно онака направивме муабет. А на... каде? На вежбање. На вежбање? На вежбање, после седнав по кафана. Као, ајде, да правиме муабет. Да, на ракијичка у кафана, да. И да направиме муабет и што како, вика ти, ја му кажувам. Вика, слушай, вика, имаш ненормално добар глас, ја ми викам фала. Дали сакаш да работиш у радио? Сакам. Сакам искрено интерес, тој викам у кое? Па се не можам ти кажам у кое. Дали сакаш да работиш на радио? Доволно е, сакам. Ми се јавува утре дента човек кој што е албанец. Албанец. Затоа сакам да ги струшам оние стереотипи дека албанец не може да помогне на македонец или обратно. Не е точно. Има исклучаци, ама не е точно. Ние сме сите луѓе и треба да се сакаме и почитуваме. И ми рече, иди у Метрополис радио на разговор. Метрополис! Вау! Ајде. Одидов, ми беше срам искрено сам, одидов со стариот мој со татко ми и се запознав тогаш со Брейк. Јас Брейк знаев дека е пејач, а не знаев дека има радио негово. И се видов ме и ми вика, еј, си ми се долио на емисија, колко накаде ме, да гостам, затоа да ме слушате. Јас борев, ме слушате и вика, дефинитивно, вика, тераш при мен си. Ми даде емисија за ударно време, ударен саат да ја водам. И ја водам веќе цело време, не ја паузирам, значи ја терам таа емисија. Оттам, радио емисија. Радио емисија, да. И со текот на времето ги донесов, значи за месец дена ги донесов сите звезди како радио гости. Значи наши македонски звезди како радио гости. И викам, Брейк, дали сакаш да направиме нека мини телевизија? А исто се викаш, извини што те прекинувам, исто се викаш, да. Тереков да, ми рече. Да. И тера уште таа, секоја сабота тера таа емисија. И викам, дали направиме некоја ток шоу емисија на YouTube ке се тера како медиум, него беше тоа искрено и познато и непознато, што е многу нормално. Ми помогна сам,
најдов камери, камермани, продукции, три до сега смени, со третава не ќе да ја менувам, пошто ми е најдобра врвна ми и ти беше гостин, видеш што правиме. И почнавме да стимаме, ми гостува сите гост, сите наши звезди ми гостува, затоа сум пресреќен и преблагодарен на сите вие што не ме познававте, да прифативте да гостувате кај мене. И сум преблагодарен на Брейк и Брейк е човек што јас сум сигурен, тоа никогаш ми го нема кажано. Но ја не сум од вчера. Он мисле дека он мене ми вика ти си детињест. Јас сум детињест во одредени случаеви, но јас сум толку многу искусен во животот и интелигентен што нема смисла. И нема помисла колку сум паметен. И он сигурно добива позиви против мене. Абе што правиш со овој, те брука, ти го брука радиото, види го педер. Ваков, онаков, но тој никош ми го нема кажано тоа и ми дава шанса да творам. И кога сум паднал во животот во депресија, например, ако не сум го добил оно што го очекувам со гледаност, со рейтинг, пари, позитива да. Од коментари и така натака, сум паднал во депресија, он ме дигал од депресија, викал ќе гураш, ќе тераш понатаму, најдобар си. Мораш. Мораш, вика, ова е твоја работа, ова е твојот живот, ова е твојот сон, ми давал шанси и он нема некоја корис финансиска голема од мене. Нема. Имало месеци каде што не добивал денар и не ме ни бара пари човекот. А ова све сам го правиш, све ти сам плаќаш? Се сам, се сам. Он ми дава мене плата месец за тоа што работам во радиото. Да, ми дава плата и убава плата, искрено. Голема плата што, искрено ќе кажам, не ја заслужувам таа плата. Не ја заслужувам, он ми ја дава таа плата. Со цел да творам и да работам, пошто се плаќам од свој джеб. И ево, прв пат ќе го кажам. Јас во животот после татко ми, Брей го сметам за втор татко, како тебе што сметам за постар брат, него го сметам за втор татко. И тој е човек кој што цел живот ќе го памтам по-добро и цел живот ќе остане како некоја многу моја добра и сакана слика во главата и цел живот ќе бидам спремен за него и рука дисеча. Добро. Зато што ми помогнал и јас му кажав еднашка два пати, он има мали деца, која ќе порастат ако им треба некоја помош, а јас да можам да им помогнам и да не можам, јас ќе помогнам. Јас сум тука, да. Да. И што да му треба во животот, јас ќе му помогнам. А беше тиш, многу добар човек. Тешко ли беше на почетокот, со гости, со се... Многу. Види, ти има ли некој гости... одбиен? Како не. Другара ми Зоки Фаци. На почетокот? Не да ме одбивал, како не сакам да дојдам. Цело време наоѓа некој... изговори, се надевам дека не се вистински, пошто ти ако се вистински се тогаш многу лоши. Дека треба да оди на лечење за ракот и искрено не му посакувам. Тоа, не сакам тоа да е вистина, пошто не сакам да биде да се лечи. Но некако не може да се договориме да ми гостува. Еве Зоки Фаци на пример, ми ме одбија на два пати. Само он или има повеќе ликови? Оу, ти кажам искрено не ни памтам, но многу мина што на пример ме одбиле со цел не ќе да гостувам, на пример, ај понатаму ќе ставиме, еве ги сега станат пишуваат. Давид, може ли да испромовирам кај тебе песта или може ли да дојдам и ме гостуваат? Многу имало такви луѓе, да. Добро, тоа е, мислам, а егото мислиш дека преовладува кај тие јавни личности? Како не. Дека да. Многу има, као, еј, сега ќе гостувам као... Јас има фего. Тоа е, не може тоа никој да го оспори. Тоа ќе те прашам... Јас има фего, ама с текот на времето, кога сум се изгорел во животот, го сманив, го намалив тоа его. Роден сум со его и тоа не го кријам. Еве тоа нека биде. Сите сме родени. Да, ама моето его беше огромно. Значи мислев, ама добро. Ама ја тоа ти го кажав. Како што, да. Како што кажав, така е. Како што кажав е на самиот старата, растам. И на кога почнав на 19 и на 20 години, јас, значи наш каков бев, најдобар сум, успеав, најдобар сум, јас, дечко, си реков после тек на времето кога сум добивал многу неуспеси во животот, кога сум се соочувал со неправде, дечко, смири се. И кога ти е најдобро, смири се. И кога ти е најлоше, пак смири се. Точно. Тоа сам го научив. Ја лета во облаци, пак ќе речам, ќе се оправдам, тоа беше ради годините. А леташ уште или не? Помалце. Помалце. Летај ми. Ама знаеш сега докај ти се границите, така? Знаеш да бидеш приземен малце, дека не е све што лета да. Не се јаде. Да. Баш кај егото не ти е пријател. Знаеш колку бумбари, метафорички зборам, фигуративно, колку бумбари, колку лептири, колку оси, колку пчели до сега сум голтал, како што мислев дека се што лета се јаде. Па да. И ме боцкале внатре, знаеш како, и многу сум се изгорел во животот и сега полека сваќам дека сум правил грешки и се учам на работава, ама сум благодарен на многу луѓе кои што ме свестиле.
А мислиш ли дека уште си татко на естрадата? Пошто тоа го имаш изјавувано многу пати. Да, тврдам дека сум татко на естрадата. Да. Види, ја бе вториот во Македонија што отвори YouTube емисија. Па не, првиот е еден мој непријател и не може да речем опонент или конкурент, затоа што не вреди. Ти имаш гостувано кај него и искрено, знам дека те понижи сега овој пат кога гостуваш ти кај него. Сакаш да те понижи ствари? Па не сум имал таква ситуација. Не знам ни за кого зборуваш, ама. Добро, нема врска. И Бебек си пороклија тој. А не. Па ја си пијам пиво што, мислам, кој што сака нека збори, сите зборат, мора да зборат, иначе ако не зборат. Не алудирав на тој човек, не сакам да го споменувам неговото име. Тој пошто ми нанел зло затоа. Е тој човек. Он беше прв што отвори YouTube емисија. Еве вториот, после мене почета па Стефан Лазаров и се наредија многу други. Ја бе вториот во Македонија што направи таква шоу и мислам дека јас си го терам својот сон и мислам дека имам најдобро ток шоу во Македонија. Тоа не само јас, тоа многу мене го кажа. Да, дека имам најдобро ток шоу, како што имаш ти најдобар подкаст. И убаво ми е вака. Кај мене во емисија малце се стегнати луѓето, пошто сакаме со оглед на времето, јас гледам да трам кратко време. Играм игри, се сафркаваме, вака е убав муавет, отврн муавет. А кажи ми, знаат ли ој што се јавни фаци, пошто нели они се страдата, знаат ли дека ти си им татко? Па, некои не ќе да го признаат тој фактор. Зашо мислиш, мислиш дека си татко на естрадата? Морам да те прашам. А тоа што е реинкарнирав, дефинитивно, знаеш како, немаше мисли. Што мислење имаш за естрадата наша? Моментално. Моментално? Да. Дека се подобрува. Се подобрува. Какви бевме на времето, кога стартував јас во 2022 бевме ужас. Сега се подобруваме. Па еве, гледаш, доваѓаат по емисии, се отворени, по полека стануваат отворени луѓето, затоа што само со искреност. Да, и беа многу затворени. Многу беа, дволичите беа, се крија како најдобри сме, најдобри, а се кријат, лажат, измислуваат, се прават богати, а не се. Ниќе да кажат све искрено. Безобразни станаа едно време многу. И денеска ќе има, поготово ние воителите, многу има завист. Зошто, например, овој ќе се митува вака, зошто овој го поканил овој гостин, зошто му дошел овој гостин, зошто го прашал тоа, требаше кај мене, јас сум постар, јас сум поискусен, зошто вака, зошто овој има толков рейтинг, зошто ја немам толков. Многу стана злобни и покварни воителите. Не треба луѓе, ние сме милиони колку испаднав на пописот. Добро, ама 800, 900. Ние сме толку малце, толку сме малце на естрадава, толку малце мисии има. А не си мислиме добро. Зашто е тоа така? Тоа треба да се искорени. Зошто на пример јас сега на пример еве харикирам Дунавка три пример ти ја кажам. Добро. Зошто на пример ако дојде кај тебе, јас сега тебе те мразам или не за да ја мразам, ја ти нанесам зло, зошто ќе поканам и кај мене? Ама точно. По известен период и нема да ги прашам исто прашање, тука ги гледам нешто поново да биде. Нормално. То малце сме луѓе на страдата, мора да гостуваат по овие колку емисии сме изброени на прсти, да гостуваат истите тие луѓе, да ги поставуваат истите прашања во воителите. Ама многу злоба валде, многу. А со којот од тие јавни фаци не си од добри односи? Тоа век мислено како знаеш. Ајде ве да те прашам. Ја знам, него чисто со лошите луѓе. Со лошите луѓе, со добрите не, со лошите луѓе. Па се знае кои се лоши луѓе. Тија не би рекол дека се отестрада. Дали се каеш што си гостувал у некоја емисија? Не. И дали би... Су било изманипулиран, не се каам, пошто јас, како што кажеве на самиот старт, според мене, најголемото зло, ако ја работиш ова работа, ако се дел од јавен живот естрада, да не гостуваш по емисија, тоа е најголемо зло. Тоа ти е како да, например, имаш фирма и да не подпишеш некој договор, како ти кажа. Не можеш ти да си водител или пејач да не гостуваш по емисија, па кај ќе се промовираш? Да. Како народ ке те запознае по кафана? Да, не зборам со Стефан Лазаров, не зборам. Какви односи си со човекот? Бараш принтер? Еве и тука Аполо, ќе пишеш apollo.mk. Дечките се веќе 20 години увозници на принтери, принтерски материјали, све поврзано и сервис дури. Дури изнемуваат и принтери. Само укуцај ќе видиш, све што бараш таму можеш да си најдеш. И се најдобри. Први во Македонија. Тој е јутјубер, како што знам, како што ми пренесува, не е водител, тој е јутјубер. Јутјуб цената, ако е сцена на некој начин, окей, супер, нека има јутјуб цена, знам дека тоа е светски тренд, во какви односи, во пеколни? А зашо, мислам, од каде дојде тоа, цела тоа? Ја не знаев кој е тој човек. Он мене ми се јави за мојот роден ден, 23 јуни 2023 година. Ми се јави и ми
посака среќен роден ден и ми вика дали може да ми гостуваш. Ја викам не знам кој си, не знам што преш, да те погледнам, викам, и ке ти кажам, го погледнав, ке ти дојдам, викам, само викам, немој, викам, те молам, значи те замолувам, пошто гледам дека читаш коментари од луѓе кои што се злобни со X профил, значи тој профил не постои, таков човек не постои, тој е фейк профил, да ме вредят. Значи нема, ако ме замекат и ме вредят, ама немој, викам, да читаш коментари. Нема, нема, нема. Лажеше, све читаше, тоа со тинтери минтери, сакаше ме понижи. Сакаше, пошто знаеше дека јас ќе успеам во оваа работа, знаеше, сакаше на секој може начин да ме уништи. Да ме згасте, да не постојам. Народ да не ме сака. Дури во една негова емисија, т.е. YouTube видео, јавно апелираше никој да не ми биде спонзор. Зошто? А тоа што видете, покажува мој видеа и слики, видете како се облекол како овој. Да, Адрили вика, но овој вие ќе му бидете спонзори, како сум се облекол јас. А јас, тоа е висок стилна мода, дечко оди у Србија, оди во Европа, ќе видиш дека тоа е висок стилна мода. Ти шириш пропаганди, ти си лош човек, тебе те судат, ти шириш насилство. И ти, и тебе некој да те спонзорира, а не мене. Ако, за секој нека има спонзори. Јас сум среќен, и он нека има, и 100, и 200, и 500 спонзори нека има, негови се. Ама немој на мојот леп да газиш. Добро, а он зашо мислиш дека ти, ти се наљути тебе? Зато што знае дека ќе бидам успешен, и е свесен за тој факт, и знаеш дека, дека сум амбициозен, дека сум енергија, фул, и дека знаеш дека, дека сакаше да ме, да ме згасте. Просто кажа, не сакаш да ме згасте. Успело тоа? Не, нема да дозволувам. И публиката, вистинските добри луѓе не му дозволуваат да ме згаста. А сега дали мислиш дека тие хейт коментари се пребација малце у позитивни? Да, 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 многу, многу се сменија. Доста луѓе ти пишуваат дека се си окей. Многу се сменија, многу луѓе, не, сека сам бил окей. Многу луѓе се сменија, знаеш како тоа ќе го оправдам. Тоа е например како сега кај мене да гостува некоја девојче младо или дечко, некој млад пејач, глумец, творител, не е битно. Што сега почитува, што никој не го знае, и јас сега да го направам него ренде. На кого ќе веруваат? На мене или на него? На мене ќе веруваат, да, што мене бе знаат повише. Само што знаеш и дека лошиот маркетинг е најдобар маркетинг. Така, не ми е тоа мене уште јасно во главата, многу тоа ми го зборуваат, тоа не може да го разберам. Јас мразам лошоти, јас сакам само добри работи. За мене добриот маркетинг е добар и не постои ништо што може да го замени доброто. Ама не може сите да те сакаат, тоа не чини. Да, да, тоа нешто го разберам. Фали, ако да, сите тоа го разберам, се. Да. Ама сакам ти кажам, јас на пример сега да договорам некој млад човек, артист да ми гостува во емисија и да го правам ренде, да го вредјам, како што ме вредјаше тој мене. Добре, дали мислиш дека него ќе ме веруваат или мене? Мене ќе ме веруваат, пошто ме знаат поише, како него што го знаат поише од мене, како што владеел поише од мене не страдава, како што е постар. Добро, пошто мене, луѓево да. Се веќе сите суди и суди, сите судат да. Без да те и он запозна. Сакаше само да ме уништи. Океј, завршивме со тоа, ако покани во емисија е само докажав каков човек е со тоа што вредја луѓе и така натака, он се наљути, пошто го уништив ке мене во емисија. И на секој може начин ме вредјаше, ме вредјаше, ме вредјаше, ја му враќав, му враќав, му враќав. И се случи тоа што почта да ме навредува, да ме пицуја мајка, имаш едно видео, тоа имам скрин рекорд, како ме, ајбе да, го, да му ебам, тоа го рече. И мајка нешто спомена знам. Тоа е све архивирано. И сум сакал да го тужам, па после некои негови луѓе ми се јавувале, немој да го тужиш, забегане, многу забега, пари доби, стекна некоја слава, забегане, ке ти се извини, немој да го тужиш, те, молам некои заеднички познаници, одлучив да не го тужам, од нивна почет кон тие луѓе. И човекот не продолжува, не продолжува да се смири, туку продолжува се повеќе и повеќе да ме вредја и го викта Спасен Селјановски во емисија. Кој станува збор за Спасен, Спасен е човек... Да, ти го... сам си одговараш, тоа ми беше следно прашање и со Спасен што се случуваш. Извини. Нема гајле, да ли си? Да, Спасен Селјановски човек кој што го почитував, колку ја со него не бев скаран. Јас имам свој стил. Како испадна да го договориш да дојде? Го договорив, месец денат спорев по телефон. Ај, утра е зар, утра е утра е зар, утра е договоривме за таа и таа дата. Он ми беше гостин со диджеј Боно и дојде. Стимивме се, он знаеше кајде. Значи, немој да ми кажеш дека не знаеш кајдеш, дечко. Не, нормално, пред... Имаш Инстаграм. Значи, да. Ја него го договарав преку Инстаграм. Како од него да добивам телефон? Го пишав на Инстаграм и врати. Па гледаш, мајка ми стара, гледаш кајдеш. Меѓу гледаш епизодиве. Гледаш кајдеш. Немој да се лажеме да не се, да се преме глупи. Не сум да го земал да се Спасен тука со сила. И он, ой, не знам кајда. Сум го договорил, он знаел кајда.
Направивме топ емисија, он ме фалеше мене, јавно ме фалеше како топ емисија. Јас спомена болеста на ќерка му. Јас тоа го напишав како јас го бранев, ми беше жал за ќерка му, го напишав тоа како новинар. По секое може новинарско право и етика го напишав тоа како наслов. Спасен збореше за болеста на ќерка му. Он ми се јави истиот ден, иако имав на тоа видео на TikTok имав како рил 300.000 гледаност. Ме беше тоа врвот. Ми се јави, ми вика, избриши го насловот, те молам, и TikTok видеото, ќерка ми дома плаче. Ќерка ти плаче, у стотинка го избришав. У стотинка, баш ден си ти бев на кафе, памтам. У стотинка го избришав тоа видео. И после тоа, он на мене, кај Стефан Лазаров во емисија, во подкаст, во тоа што го прави тоа глупост, ми вика дека јас сум ширел неморал, и Стефан, вика, да бе, он ќерка ти вика користише за рейтинг, и тоа го напишло како наслов. Дека јас сум ја користил ќерка му за рейтинг. Јас полудев, јас се борам за правдина. Тука еве денеска цел ден се мачам на еден човек, Филип Петрушевски, на кој му се потребно 80.000 ебани, 80.000 евра, што толку веќе не ни кушта еден стан во Скопје да купиш. Ја, до кај се ги собравте парите? Не сме собрали, еве се мачим, организираме концерти, молам луѓе, ке молам денеска кафичи, фала. Молам кафичи, молам луѓе да се соберат, концерти да направиме, да се соберат пари, да молам луѓе, институции, молам, многу тешко иде, никој не сака да помогне во денешно време. Јас сега се борам, ја боледувам од болест, од неизлечива болест. И сега јас да кажам да за нечие дете такво нешто, срам да им е на Стефан и на Спасен за тоа. Срам и арам да им е за тоа. Мислиш тоа и јас за... сам објавив на Инстаграм, еве кој шири неморал. Дали моите ракавици или тоа што он мене ми бара швалерка? Не те прашав ракавици од Елена Лука да не ти се? Не. Иако сте пријатели со Елена Лука, до сега неам носа на ракавици. Кажи ми, дали на луѓе ово име битно прегледите? Еве и тебе ќе те прашам, пошто така исто не ли си остал. Дали ти се битни прегледите или битно ти е да останеш човек и мојот од пред се? Еве сега. Ова ќе се митува на 4 февруари. Втори, да. На втори. Кога? Четврти, втори. А, да, ме збуни. 4 февруари. Ме збуни. Уште мислам дека сме јануари, извини. Овај, ми гостуваше сега една пејачка. Не можам да кажам која, пошто уште не е имитувана таа епизода там. И ме замоли да моја бе, го направиме да го избришам. Аха. Да го исечам у монтажа. Ќе го исечам. Да. Исечам. Иако тоа за мене, за маркетинг мој, е огромна вест. Ама не ама иде... не човечки, пошто ме замоли. Не иде да се иде преку... Не е убаво ова шо, кажавте, молам и сече го. Да се гази преку живи луѓе. А Стефан тоа не го исекол. И она ми каже, и кај Стефан вика, бев го замолив да го исече, тоа не го исече. Не иде да се гази преку живи луѓе. Не иде, луѓе. Го молев да не ме праша, пак ме прашуваше. И сега во какви односи си со Спасен? Коректни. Се е окей све. Окей сме, ја немам ништо против него, само што не можам да дозволам да ме вредја. Ме молел да го избришам насловот, викам не ме моли, одма го бришам насловот и сега он да вика ширам неморал. Ја само го објавив доказ дека он ми бара швалерка. Дали моите ракавици шират неморал во оваа земја или тоа што он има жена и две деца, оженет и бара швалерка, 20 годишна девојка бара за швалерка. Од него е помлада 20-30 години. Ја мислам дека се шегува. Ма кое шегување, нема да го браниш. Ја фатил после достав. Ме ми е пријател ја птена коректен човекот, така да. Ама тоа за мене што го направи не е коректно, така да сете тоа се луѓе кои што не знам што да кажам. А со кој друг се скара, но те страда, пошто гледам со сите се скара. Само со мене си добар. Не, точно. Со Баркли си добар. Провери го мојот Инстаграм профил, да видиш дали се скара со некој. Имаше суше една... Со тројца. Со Стефан, Спасен и Марија Луиса. Со тие тројца, со никој друг. А со третата особа, зашо си? Мислам, зашо не си у коректни односи, да. Па кажи, а како име и презиме? Знаеш ли како се презива? Не знам. Не мен... Марко, дали знаеш? Не, ја не знаете. Дали има потреба да зборам за некој што него не знаете? Марија Тодоровска се вика, за ваша информација, знам дека нашите ве гледачи дека не знаат ни која е таа, таа е пејачка. Па да, нема пеје потреба. По кафани, и го почитувам, она навистина се мачи да заработи. Јас со нејзе бев многу добар другар, се запознав на наше снимање заедничко, се сдруживме, бев многу ја сакав. Многу ја сакав с другарка. Како ја сакаш, како другарка, да. Не, види, сакав некогаш да поминам со нејзе. Не да не сакав, ве нејзе и се пуштав. Ама не она директно. А, индиректно, не директно, да. Индиректно. Ако биде, и она знаеш, ама јас сум за нејзе 10 години помлад човек, така ме гледаш. Ама не ми се свиѓала вака, онака, она е јака, искрено секси. Ама сум ја сакал многу како другарка.
Да, знам и... дека сте се дружеле некој време. Да, не, некој време, цела две години, две години се дружевме, да. И каде пукна тиквата? Пукна тиквата ради тој што тебе те наврати во емисија. Аз, добро. Не, гледа, станува збор за Никола. Се... Да, не. Станува збор за Никола, ја едно детенце кое што има 30 години сака го и понатамо. Сирека не ти направи зло. Да. А овој се работи со човек од 30 години скоро кој што мајка му го снима и не прави ништо во животот, живее со парите на мајка му и на вујка му. И човекот овој мене ме покани во емисија со цел да му направам рейтинг. Чекай, значи и со него се скаран. Јас со него значи, еднаш тоа се четири души. Тоа се четири души. Не, он не скара мене и Марија. Аха. Значи, а добро, тоа тргна да ми кажеш. Јас со него не сум скаран. Он не скара мене со Марија. А зашо, мислам, као и него кривам ја него. Пошто ти можеш, например, утре, ја можам сега на Марко да му кажам, ей, Марко, бомбакис, вака, вака, каже тебе, Марко, ти му веруваш? Не издавај која позади камера. Се шалам, се шалам. Ти кажа Прицка, дали ти му веруваш? Ќе го прашаш, бомба, абе, Давид, вака и вака ми кажа, не е вистина, така? А ја верувам у човекот кој ќе па, Никола тоа го направи. И кажа вака и вака за Давид. И тоа најнебитна работа. И овак му пачава Марија, му поверувала. Аха. И... Ја и реков ме, Маро, викам, ти си глупа или глупа се правиш? На него ти му веруваш или јас, што кога си немала денар во новчаник, сум ти платил свет? Или така се чешлаш? Струја. Струја, вода, телефон, ногти. Све сум им платил, јас кога губела пари у казино. Пошто е коцкарка. Аха. Јас сум им платил се. И она викам, вака ке ми вратиш? Вака ти ми вратиш, не сум заслужил. Наредно, копиле ке му веруваш? Да, бе, да, се испревртеле работите, се испревртеле муабетите, да. Не се бабај викам. И од тогаш не сте у... Не сме. Бевме, се пративме на Инстаграм и веќе не можев да ја гледам. Искрено ја отпратив и она мене отпрати и така натака. И се додека не се случи тоа што гостуваше еден човек е мене во емисија и само ја спомна Марија по-лоши. Ја реков те молам, викам, значи може за кого да сакаш. Јас кажувам факти. Марија, викам, не е лош човек. Тогаш мислам дека не е лош човек. Викам, Марија работи честно и често заработува. И парите како ги троши, а мона се мачи за секој денар, тоа сум бил сведок на тоа. И јас викам, не за уште ја сакам као другарка. И Марија, место да мене да ме подржи дека јас уште ја бранам, иако веќе не збориме, таа почне да ме нападја, да ме вреѓа на Инстаграм, ме вреѓа. И сега ме наврати се една многу тешка работа, речи дека сум бил убиец, дека сум бил деген, и тоа да ме наврди некоја што сум бил со незе во ист кревет толку другари. Аха. И што сме јадале, сме пиеле заедно, сме платиле сметки да ме нарече мене деген и убиец. Немаше да издржам, јас се навредив и веќе за таа жена, 32 годишта жена, не сакам да слушам еден збор. Не можам името да го слушам, пошто сум згорчен од нејзи. Да, те разбирам. Кога го нападјале братот нејзи, но она знае зашто го нападја нејзиниот брат. Братот ти е ваков, таков и е. Добар човек е, викам, не е бито што е нејзиниот брат, она знае на што алудирам. Кога ја го нападеле братот, кога не се нападеле, кога ја викале проститутка, роспија, ваква, онаква, јас сум ја бранам. Никој не ја бранам. Стефан, Никола и другите колонези, сега што се прават другари и се смееле. Кога искочи видеото, како, знаеш што? Добро, не знам, не сум упатен како у жената. Секс, она тоа видео, како има секс, го снимила и го објави во јавност, со цел да стане позната Северина Стил, да. Стефан, Никола, Микола, сите што ја виктаа по емисија, ја прашуваа, ја виктаа со цел само ради тоа видео. Давид, еве гледате таа моја емисија со низе. Ниту еднашка не ја спомнав. Тоа видео не го спомнав ке мене во емисија со цел. Млада е, треба утре да се мажи, треба да има деца, срамота е, викам. Има мајка, има браќа, има внука. Секој со своето, секој као сага. И сега она мене не ме почитува, она све заборава што Давид не ја прашувал за тоа секс видео, што не ја понижувал, што ја плаќал сметки, што се грижал за нејзе, што сум се борал за нејзе, и она мене ќе ме вика убиец деген и ќе ме оговара по емисии. Срам да ја. А зашо си убиец? Не. А да, сав да те прашам, нели ти гостуваше тоа едно човече? Никола, да, од СРСМ-а, да. Сега не знам дали е... Човекот е најдобриот човек што го познавам. Добра. Он му помага на Филип Петрушевски, он ме запозна фактички со Филип. Јас мојата медиумска моќ да му помогнам со цел Филип да гостува, да ја каже својата мака и својот апел за помош. И Никола и овај, како се вика, имаше Борис една баба која што беше болна. Добра. И таа баба е имала деменција, шизофренија и склероза. Добра. И правила проблеми, била избркана од Барадовци. Значи, од тој степен што била избркана од Барадовци.
И он ја примил дома, како баба, нели, го исчувала све. И таа почела да прави глупости, да крши дома, да прави глупости, да краде злато, да бега. И овој како што ја држал дома, ја држал ова, земала нож да губие. И овој да се одбрани, ја задавил. Бе, баба немој, баба ја фата тука, смири се, ја задавил. И бабата умрала. Уште не е докажано. Не го знам човекот, не ме интересира што направил. Да, и сега таа мене ќе ме вика убиец, затоа што сум се дружил со него 2-3 пути во живот. Да, срам дека ти бил... На Марија, Луиса е најголимиот срам во мојот живот, што била. Да, толку ќе кажам за неси. И веќе готова е, завршена нејзината кариера, готова веќе, не ја споменувам. А кажи ми, бираш ли кој ги викаш гости у емисијава, или? Или дај не. Кого сакам, кого ми интереса. Да, ама на пример кога публиката ко сака, кој сака да каже нешто, кој е добар кој, човек. Да, кој е добар, кој има некоја позитивна енергија што може да донесе, да, така, не така, да не биде. Сум се разочарал милион пати. Да, е тоа исто ми беше прашање, дали си мислел за некој дека е многу јака фаца, дека е бил све идол ти бил, не знам што, да, си го пратил. И дошол и Ламбе. Да? Ламбе, супер сме со Ламбе, ама сега сите знаеме што направи биографија подкастот кај тебе, значи он кажа и кај тебе и кај мене каже, сите знаеме Ламбе што направи, добро, само цела го прашав, Македонија нормално прашање, да. Нормално прашање му постави, зошто го направи тоа, кој, дали некој го натера и така на така. Тој почна да се брани, да не ќе да одговара, да молчи. Се брани. После тоа нешто, да, после... Со ќутење, со глас. Да. И? И видов дека не се пратиме на Инстаграм, дека ман фоловнал. И тоа беше тоа нешто што не да сподели. Сум се разочарал, но во главном сакам добри луѓе да канам. И тоа го правам, се трудам да го правам тоа. Па да, реално треба да знаеш да бираш кој. Да. Почна, еве, на пример, некој може и да каже нешто што не треба. Да. Не, ќе се исече тоа. Ги почитувам сите гости, што сакат ќе се исече. Да, нормално. Да. Ти не го снимаш тоа учио. Така. Кажи ми што планираш се, до кај ти реков ми речи? Тоби нема да откриеме кој. И од каде излезе уствари името? Името не е моје. Да. Не е твое? На Маријана, поздрав до Маријана. Она работи во Метрополис и во Сити Радио. Аха. И она го даде тоа име. Како се мислевме да дали да биде, екам досадно ако биде Давид шоу или шоута на Давид, веќе има милион такви шоу и во соседна Бугарија и сегде во Србија, досадно. Late Night Show with David. Не, досадно ми е, досадно се мислев за име. Викам, бе, ти ми рече едно име, викам, ама не ми е интересно тоа, а она ми вика, бе, и ти ми рече. И она вика, се вика, ти реков, ми рече. Тоа е тоа, викам. Од прва, мислам, тоа е, викам, тоа, да. И сега ден си... И планирам така ците мисија кои ти имам во животот, понатаму да ми се викаа така. Да, ти реков, ми рече? Да, поинтересно ми. Моја бе, си правиме, се заебавам. Не, зашто да не добро и добри рубрики, а кажи ми, кои, шо планот, шо е понатаму? Само на ова, или... Па, сега, мојот живота цел е да се митам на телевизија. Зашо сакаш да се емитуваш на телевизија? Животот цел ми е. Телевизиите веќе изумираат. Да, не гледаат никој. Животот цел ми е. Ова не ти е доволно? Доволно ми е, ама сакам на телевизија. Доволен сум, прегледи со све. Доволен сум. Ова, јас вака викам, идија ми два прегледи. Мои се. Ме гледале добри луѓе. Секој што ме гледа мене е добар човек. Мојата публика е добра публика. Пошто не е тоа, не знам некој онака да ме гледа. Мене секој што ме гледа има причина зашто ме гледа и секој што ме гледа е добар човек. Да. Ама живота желам ми е на телевизија. А се... Пошто сум правил многу сериозни мабати, сум ги карал најголемите наши звезди во емисија постари луѓе кои што сакаат да ги гледа и постара публика, затоа сакам на телевизија да се појавам, живота желам ми е. А нели имаш едно... А и на моите, на баба ми, на пример, е желба да ме види на телевизија. Едно време, еден мове дека негде у некоја телевизија не сакале да те емитуа, не, дека те забранили, или како кажа. Да, тоа е бекстејдж, да. Не. За некоја друга мислам дека... Не, они ме бараа мене. Аха. Во мај месец. Затоа што веќе пак ме бараат и може пак ќе се митам таму, затоа нема да кажам веќе кој се. А, не кажеш. Ме побараа мене и кажувале од уредничкиот одел, абе, нека го смени тоа, нека не го вика ово, нека не вика вакви пејачки, онакви певајки, нека не го прави тоа, а ме бараат. Не. Јас сум, јас тој што сум, се канам во емисија луѓе што јас сакам. Точно. Плаќај ги од ти се тоа и ти одредувај за мене и за моите гости. Мене не може да ме кажуваш, пошто ја не те барам. Само што он има рестрикции на телевизија, да, не смеш све да. Ја не канам, например, некоја, да ми извините на израз, курва од поздиматава.
Да. Карам луѓе кои што имаат за себе трак оставено. Само и не може све да се збори на телевизија, малце ограничено тоа. Тоа да ќе се стави некоја цензура, ќе се направи, тоа може да го испочитувам до некаде. И како се вика, и ги одбив, и сега пред некој време повторно добив понуда. Ја викам, ама не менувам ништо, не менувај, само дурите, молам дури. А сега повторно ме бара и друга телевизија, ќе видиме како ќе тера. А кажи ми на YouTube што го правиш, ова се си исплатил, има ли пари тука, има ли спонзори? Има спонзори, ама нема пари. Не дават пари спонзорите? Не, дават пари спонзорите, ама дека ги најдеш. Да, тешко е. Ќе помине време, а не можеш да не снимаш емисија. Има спонзори, сум благодарен на All Electric, на Сиора, на Метрополис радио. Благодарен сум многу, многу. Сега со нив продолжуваш и да, продолжувам во новата тирам, сезона? Па не е нова сезона, ова се стара сезона, е втора сезона, ама дај беше новата. Пауза правиш некогаш? Во јануари направив пауза. Во јануари. Не дека немав пари. Туку затоа што ме мрзеше искрено. А преку лето? А преку лето не снимам, не. Летото не снимаш? Не. И тоби само јуни, јули, август, сакам одмор. А не ти текнало некоја летна, не знам, емисија да направиш? Како не ми текнало? Мене ми текнуваат многу работи, само што се проблем парите и луѓето. Е, добро, за све. Без се пари, например, не можеш ти ова камера, ни тоа да ги купиш. Па, треба инвестиција, треба. Треба, мислам, затоа јас инвестирам со цел и надеж, дека на ден ке ми се врати сето тоа. Ама ми тектуваат, сакам, например, да идеме во Охрид на плажа, да направиме одбојка, нешто машки, женски, например, Бомбакис и Марко Новески против Кристина Димитри, не знам, и Елена Лука. Да. Пример. Такви некои, са, некои ама ќе ми украде, сигурно. Ама тоа се скупо кошта. Ама кошта се скупо и нема луѓе, бе. Да, нема луѓе, бе, сам знаеш, нема луѓе. Например, да се ваме, и вака, идеме во Охрид, не правиме емисија, само ќе играме онака, ќе се надпреваруваме. Тешко е веќе удалечно време. Па не знам, леле, не знам дали ќе испадне тоа добро, па не знам, не сакам, не можам да се соблечам. Вака, онака. Сите се со обавези, тешко. Не сакам со тој да гостувам, се случува многу пати. И дали ќе гостувам сама или сама, не со тој. А, нечам. Не го сакам тој. Сакам сама или сам. Да. И си моли такви ситуации? Многу, колку сакаш. Па минувај гостин, па извинувај се, па најди друг. Пази, они сите вака меѓу себе се окей? Не се. Не. Сам да кажам пред јавноста се окей, а уствари не се сакаат. Не се сакаат. Позадина, да. Не се сакаат. Една пијачка, например, нема да кажам кој е, затоа што тоа фаца се ми го кажали, тоа е доволно што се ми кажало фаца. Не може, викам, да ги сакаш си тебе да глажиш, да глумиш, а близнак си хороскоп. Значи става, леле, некој нова песта, да, супер, убаво е да се промовираме, да се поштуваме, да се сакаме. Ама не е тоа, знам дека не ги сакаш сите, како што не ги сакам јас сите. Нормално не можеш сите да ги сакаш, така, и како што нас не сакаат, така, сите, да. Јас кажав кој не ги сакам, тие тројца, и тоа да, е тоа. Да. Кажи ми сам да те прашам, зуша социјалните мрежи, како мислиш дали да тут добар правец ке нас или лошо влијат на луѓево, у принцип, пошо све што се пласира на социјални мрежи е изум на овиот век, јас би не, рекол. Не, као све што се пласира нешто вештачко, нешто фейк. Се е фейк. Дали мислиш дека? Па, сум имал прилика да идам дома ке многу, например, наши јавни личности. И кој ќе ги видиш у живот, ќе речеш, what is this? Што е, да. Ќе речеш, што е ова? Значи, у шок ќе паднеш. Или јада топ-топ, а дома граф. Буквално, како твоја трио. Па ја за тоа го направи. Ама граф дома јадат. Ама тоа е нормално, мислам дека. Да, дома јадат граф. Правиме, да. Ја не можам да јадам граф, пошто ја боледувам од болест и во таа болест ми е забранат гравот во тој список. Која болест од преска? Еве ќе го кажам. Не им беше тоа целта, еве ќе кажам прв пат кај себе. Овој од иритабилен клон боледувам. Што е тоа? Ја прв пат слушам. Па да, ретка болест, да, што не се лечи, или нервозни црева се викаат. Аха. Дебелото црево и тенкото црево го добив од база на стрес. И денеска имав состанок со една. Одамна е ли? Од 17 години, кога почнав веќе активно да се занимавам со животот. Кога веќе престанав да барам со тати од мама, секој почнав сам да се борам. Кога се соочев со овие македонски неправдени, ние колку да се сакаме, да не ние мора да бидеме реални луѓе, дека ова е криминалистичка земја. Овде владе криминален народ. Така да, кога ги доживав оние стресови македонски, ова нормално современо време, ми се јави таа болест и кај не бев, по сите можди болници бев да се лечам, да ми испитуваат и ми го најдоа таа болест и ми рекоа со здраве да се носиш, да ќе умреш, ова, значи, дека нема лек. Бев и во Србија, во едно градче, бев и во Бугарија, бев да купувам лекови,
ми се смирија колку толку, ама лек нема. А значи, како, се, како ја третираш сега? Екстремно, симптомите се екстремно големи болки, неиздржливи болки до плачење, значи она паѓаш, немаш... Не, мислам како ја третираш за да не ги немаш тие болки? Апчиња, само апчиња, а да. На исхрана внимаваш? Да, не можам, например, не можам да направ, не можам, например, да, зелка, шо е тешко. Овај сарми... Тешко што се вари. Така нешто. Од публика ни кажува дека ја сакаат таа храна. Значи да, сето убава храна ја не можам да ерам. Тоа е мој наша. Некој варена, не, пржена храна, некои бургери такви работи, тоа не смеам, да. Беле на место такви работи. Али све си окей. Да, така, нема да умрам сигурно. Не, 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 да бурже ама болки се страшни, крварења, да ми извините на изразот, знаат од кое место, кркорења, да. Такви работи, да. Епа, Давид, фала ти, колку сме сега, на колку минути? 40, таман сме. Колко време трябва в купна сега? Сати 20, да. 80 сати 20, точно. Да. Айде, да ке не бе со, со ваква, со ова, со она, со све. Да. Некој да поздравиш, прашената, мамо. Кој да поздравам, бе? Јас, бе. А? Прашаме. Шо е, бе, поздрави чиститки, лукни си, бе. Прашаме да кажа нешто? За крај или нешто кажа? Али како, за, како за крај, дали, дали сакаш некого да поздравиш? Како, значи, Бобакис, кај ги наѓаш овие неинтересни прашања? Се заеба. Овај, сакам да ги поздравам кралот и кралицата на мојот живот. Тоа се татко ми, мајка ми, најдобрите луѓе на планетава земја. Поздравам. Да, и неговите, и неговите. И жена ти, и бисера, ќерка ти. Не, бе, ја твоите ги поздравам. Да, и моите да ги поздравиш, фала ти. Ово, јас сакам да си ги поздравам, пошто во животот ми помогнале многу, која ми била најтешко, не биле секојаш до мене. Ова ти било спремно од дома. Вика, си, ова ќе го кажам, па... Да, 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 може да се каже, сакам да го поздравам. Брейк. Со која песна? Со брейк да го поздравам со песта? Со која песна? Ајде, отпееме. Е, бака, брейк. Не, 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 ме потети во брейк. Ово инако е пејач, има негови стимено, кај да гремо, кој ова камер. Може ли да отпее брейк, да Бомбакес да отпее од тебе една песна, дали може, може, ајде. Ме слушнал неколку пати, у подкаст нема да пеам. Ајде бе за нас, човекот, не, не, не можам да разберам. Ти, ти, ти по-добре ја пееш. И барам одговор. Значи не го поздравуваш со таа песна. Не го поздравам со таа песна, а твоите со која песна и да завршиме. Која, она сладка мала, која живи од скандала. Оу. За... Се зафркавам, се зафркавам. Ја сам да те поздравам исто, па што ти си да ги поздравам. И фала ти за оваа прилика, фала ти. Сам да, да ти дадам некој поклонче од нашиот спонзор, Такт, кој е новчаник, многу добар кожен новчаник. Кожен, а? Да. Сам од Аполо да те поздравам со овие ствари. Марко ми ја скина кесата да и затоа морам вака да ти ги дам, ама ќе ти ставиш и тоа. Упаљач, се... пинкалце. Да, упаљач пенкаца, тоа имаш за ладење или за стоп да... Е, hey, браво, за стоп, пошто се обраќав ни е ужасен, ке се глумам дека сум полицајец, обраќајец. Тоа е, сега Марко ми ги измеша брзините тука и сам да много. Поздравам од Карактер со една мајца и тука ми го искина картона, така да за следниот подкаст ја видам повеќе спремен, да мислам дека ќе ти одговара XXL-а. Ќе ја ставам ова, може да носам тогаш? Можеш XXL-а, ова ќе те собере, супер. Сигурно ќе ме собере, сигурно ќе ме собере. Твој број. И сакам да ги поздравам спонзорите и фала ви што постоите, зашо која постоите вие, постоам и јас со вас. Уште еден поздрав, извини, молим те. Ајде таму. Да поздравам нашата најдобра публика и нашиот народ. Може. А, да, да. Срце големо. Да. Големо срце. Ете, ве поздравува братот сите. Мило ми беше и чест ми беше што беше гостин и прв го отвараш подкастов. Си направивме да, добар мовец. Да, тераш најдобра и многу долго. Фала ти многу. Мислам дека супер мовец си направивме, бијќи така лабаво е тука без без драме, без да, ништо, да, си направивме и мислам дека ти е пријатна атмосфера, прекрасно. Ништо лошо не направи, така. И мислам имаше добро отварање на овој подкаст, да ги така поздравиме, е. Такт, Аполо, акција 24, Puffy Bags, да ги поздравиме сите. Фала ви премногу за тоа што се грижите за мене, да, и за мојот џеп. Се шао. Имајте убава вечер, драги мои. Прекрасни сте. Добар ден, драги гледачи. Во подкаст го имаме најпозитивниот, најдобриот, све нај-нај, Бомбакис.